Почитувани, и покрај утврдените неправилности и отворениот предмет во јавното обвинителство за предизвикување на општа опасност, Зимзоленд во општина Аеродром и понатаму работи. Наместо итна реакција, градоначалникот се крие зад процедури и рокови и ја префрла одговорноста. Во меѓувреме, безбедноста на граѓаните, а особено на децата, е занемарена. Законот е јасен. Кога постои опасност, објектот мора веднаш да се затвори. Но очигледно, за градоначалникот Митевски ова не важи. И покрај констатираните пропусти од повеќе инспекции, градот Скопје и јавните предупредувања, досега нема ниту една конкретна мерка за затварање или отстранување на опасните реквизити. Советниците на Левица јавно побараа општината да делува, но добивме само празни уверувања дека процедурата е во тек. Прашањето е едноставно: дали институциите ќе реагираат на време или повторно ќе чекаат трагедија за да преземат одговорност? Ви благодарам.